Ова поетско читање е за етничко чествување од страна на Македонскиот пен центар и Друштвото на писателите на Македонија. Најпрво, поетското послание за 2022 година ќе го прочита нашиот истакнат поет Никола Маџиров, а потоа следува настапот на истакнати поети, членови на Македонскиот пен центар и Друштвото на писателите на Македонија. Помеѓу поединечните настапи на поетите ќе се прочитаат и 5 песни од украински поети, како гест на поддршка за запирање на сите војни действија и враќање на мирот во Украина. Препевот на песните е на Никола Маџиров. Го поканувам на сцената. Почитувани членови на пен центарот на Друштво на писатели на Македонија, почитувани автори и читачи, пишувачи, благодарам на оваа чест и сакам да го посветам ова послание на сите поети кои од Македонија, кои не се веќе со нас. И би го почнал со цитат од еден друг поет, нам добро познат, добитник на Златниот венец на Струшките вечери на поезијата, Адам Загаевски, кој за жал почина минатата година, токму на овој ден, на денот на Светскиот ден на поезијата. Бедата на поезијата се состои токму во претераната доверба во дежурните мислители и политичарите. Токму така се случи во средината на минатиот век, чиј тежок капак на мртовечки ковчег се уште не притиска. Дали оние кои се обземени од големи емоции, послушните пред енергиите на талентот, не умеат да ја препознаат стварноста? Зошто Брехт му служил на Сталин? Зошто Неруда му укажал почит на истиот деспот? Зошто Готфрид Бен неколку месеци му верувал на Хитлер? Зошто француските поети им верувале на структуралистите? Зошто младите американски поети му посветуваат толку големо внимание на најблиското семејство и не успеваат да ја откријат подлабоката стварност? Зошто има толку просечни поети чија општост не доведува до очај? Зошто современите поети, стотици и илјадници поети се помируваат со духовната млакост, со ситните занаечиски, иронични досетки, со елегантниот и на моменти симпатичен нихилизам? Адам Загаевски. Поезијата не е чувар на стравот, туку на будноста. Поетот е археолог на незакопаното, див копач на времето, треперлив лист на семените стебла. Поетот стои наспроти историскиот профил на пророците, зашто поетот не ги вдомува луѓето во потопи и дистопии. Тој не е чувар на стравот, туку на будноста, предучувајќи ја ужасната убавина и грдоста на ужасот. Поетот не треба да се плаши од сомнежот или од несигурноста, зашто токму тие изворни сили го покренуваат мислите кон обвивката на метафизичкото, кон поетичката сензибилност во преиспитувањето на светот. Останатото е статистика или бројање лајкови, живење заробен во квантумот на социјалните импакт коефициенти, во ужасот на мерливото. Во технолошката ера на заборавот, прорекувањето се претвора во потсетување, а поетот се преобликува во периферен дом на личното сеќавање, во пророк на изминатото. Тој треба да потсети на баналноста на истите истории што се менуваат, да го исцрта внатрешниот свет и пред појавата на епидемиите и војните. Поетот е сомнежлив сведок кон секоја непроменлива стварност. Нема подобра слика за односот на поезијата и идеологијата од зборовите на Киш, кој вели дека поезијата е сомнеж,
а идеологијата отсуство на сомнеж. Идеологијата е отсуство на личното време и како таква стои на другата страна од животот. Таа е смрт пред умирањето. Единствено нешто што може да понуди се споменици на лидерите, под чии бронзени сенки се среќаваат љубовници кои не го познаваат ужасот на историјата и војните. Водачите на војни се плашат од метафората, од мистичниот живот на зборот, затоа што тие се конструктори на апсолутната семантика на животот. Тие ја изначуваат стварноста, а симетријата останува нивниот јазик на моќта. На празничните паради, на војните гробишта, се е симетрично мртво. Доволно за да се униформира и стравот, да се издвои само вината како животен елемент на распознавање. Со секој пат на идеологиите, поетите кои биле на листите за читање во учебниците се прогласуваат или за државни непријатели, или за класици. А тоа значи само едно: никој не ги чита повеќе. Поетот не се плаши да биде осуден на тишина. Ветрот не се плаши да биде фрлен на дното од океанот. Зборот е моќен и без да се изговори моќ. На тишината секогаш сум гледал како почеток на зборот, не како негова смрт. Кога сите наеднаш ке замолкневме среде ручек, баба ми знаеше да каже дека сега ангел поминува над масата. И тоа уште толку ја продолжуваше тишината. Таа стануваше храна, отелотворување на нејзината метафизичност. Така, на свој начин, баба ми кажуваше дека тишината е бесконечност, нешто што подоцна го најдов како бесконечен стих кај Емили Дикенсон. Верувам дека помалите нешта се створени за неприметни чувари на големите тајни. Верувам дека една песна може да ја собере тишината на универзумот на ист начин на кој што верував дека школката е чувар на гласот на големото море. Во музеите, застанат пред преливната форма на фосилите, се обидувам да го замислам нивниот глас. Се прашувам дали постојат музеи на неискажани гласови, дали времето ќе ги преобликува изборовите во камења, за да може уште посилно да рануваме со нив. Мислев дека ветерниците постојат за да го отелотворат ветрот, да му дадат живот и плод. А така размислувам и за поезијата, која е тука за да го овоплоти времето, наспроти заокруженоста на календарските датуми. Вендерс еднаш во нотесот ми запиша порака: поетите се суштински за да го разбереме светот, но самиот се чувствувам безпомошен пред војните, пред униформираноста на смртта, пред неможноста да се умре осамен. Се разменуваат стихови кои би можеле да станат пристојни епитафи на луѓето, на градовите, на вербите во тишината. Војната нема своја негација, но мирот го има немирот. А поезијата е љубовница на немирот, на внатрешните битки меѓу јазиците на стравовите и заклучените сеќавања. Поезијата останува како пукнатина во зидот на известноста, скулптура од гласови која не сака плоштади и алеи. Од каменот на искажливото, поетот доаѓа до срцевината на секој почеток. Свесен сум за абсурдноста на исказот во време кога револуцијски го развиваме нагонот за акумулација, кога секое откажување од тежината на предметите и зборовите се поврзува со смртта, наместо со започнувањето нов живот. Бродски велеше дека книжевноста започнала со поезијата, со песната на номадите, која му претходи напишувањето на доселениците. Стапките на номадите се ноти на чиста присутност. И поезијата нека биде напуштање на сите заповедни отсуства, на сите срушени домови и височини.
човекот е 70% вода. Ако се возвиши, ќе се претвори во пареја. Ако ги отвори очите кон болката на светот, во поет. Ви благодарам многу. Ја поканувам Катица Ќулавкова. Добар ден на сите. Честит ден на поезијата. Бидејќи денеска нели се чувствува некое задоволство и од тоа што стапуваме во пролетта. И со желба да прочитам една од полежерните песни, така, иако се однесува на есента, ама бидејќи е така и гралита, ќе прочитам таа песна за овој настан. Есен, тој чуден предмет на страст и зазор, тој јас меѓу различните времења, тоа збогување ни лето, ни зимо, таа жена ни млада, ни стара, напросто пожелна, прозрачна и миризлива, разнобојна и искусна како залез, навикната да блесне кога ќе згасне, заруменета од уживање, екстатична и женствена есен, па се зари, па се жари, па дзирка низ продзирка, пред да се покори, пред да падне ноќ, пред првиот снег, пред да одмине тихо како сенка преку река. Таа есен, тој подметнат пожар на страст и сласт, тоа сладострастие со вкус на збогување, кое се одлага од денес за утре, а секој ден е последен ден, и се е туку речи совршено, а се совршено еднаш мора да сврши, фала Богу. Благодарам. Димитар Башевски. Насловот на песната е Патот. Тој стигна до некаде и застана, како на нешто да се сети, и сега се врати назад. Се враќаше загледан по долгиот пат, се загледуваше во излоканото на патот, во дупките, а потоа со искинатици од својата кошула, од чорапите, од шалот, дури и со капата ги затињаше дупките и излоканите места. Кога се стемни, го видоа седнат на еден камен, како работник, исцрпен од залудна работа. Ија Кива. Годината на Украина. Види, го добивме она што го сакавме овде. Сега графитот на Серхи Нигојан е врз зидот на плоштадот од спротива, кај што децата си играат војна. Во Донбас, возрастните си играат исто така. Плоштад се назира на Google мапата. И друг плоштад. Еве куќа. Еве дете со пушка в раце. Ако му речат да пука, тој сигурно ќе ја застрела мајката твоја, нашата заедничка татковина. Во продавницата луѓе товарат цели вреќи со макарони, потем ги закопуваат негде кутиите. Што е она удолу што ползи по далечната падина? Тоа е твојот ковчег, носен од безбедносните трупи. Бевме тука, ќе речеш. Не сме биле тука. Друг некој настрада овде од снајперски истрел, а снегот ги прикова оние кои дојдоа по земјата. Едно лето господово мина, но не беше доста. Виолета Танчева Златева. Добар ден, нека ни е честит денот на поезијата.
Krajina. Krajina, nedoglедна, недоодна, меѓу нас испречена, со студ послана, смрзната во срцата ни тврди ропотни, во страв згрчени. На едниот крај неверба, на другиот омраза. Нема сонце што може да го стопи мразот на таа крајина. Тргни ја мрената од гледот, погледни ја. Крајина ширна, полна светлина, красота Божја што катаден ја валкаме, пред која очи затвораме, за да не си го видиме срамот во неа. Крајина бела, од зли науми поцрнета, од лоши вести набабрена, со злокобни птичишта надкрилена, со лелеци и крв натопена, над нас ко грев стежната. С краја да е таа крајина. Благодарам. Веле Смилевски. Самокритичен поет. Поетот е самокритичен. Ги брише запирките, прашалниците, точките и извичниците. Исфрла една именка, па глагол, па пак именка, потоа придавка, исфрла едно дрво и еден град, исфрла птица, и едно небо, и чекорење, а водолопот на неизречивото ги заклучува зборот љубов и зборот сонување. Потоа љуби и зборува. Изборувајќи љуби поетот во сите годишни времења, за да биде поет што ќе љуби во земјата на зборовите, во стеблото на гласот, од кој ќе се роди нова песна со запирки, прашалници и извичници, со именка, глагол и придавка, и меѓу нив едно дрво, во еден град, и една птица и небо, во кое сонува поетот, како Хејфаст го кове металот, како Посејдон ги бранува морињата, како Зевс ги распалува олмите. Серхиј Жадан. Селска улица, гасоводот е прекинат. Селска улица, гасоводот е прекинат. Место на несреќа, опасност. Службата за итни интервенции не доаѓа. Никој не сака да е надвор среде пукотници. Кога ќе им се јавите, молчат. Не кажуваат ништо. Чиниш не ве разбираат. Во продавницата до збајатениот леп продаваат погребни венци. На улицата нема никој. Сите си заминаа. Нема редици. Ниту за лебот, ниту за венците. Делвина Карлуко. Шпресе вакат басе. Ната ик ме бренген е сотме. Matan pieve dhe maleve më pret, e ti që jam vënuar, e ti më pret me pritjen e pafund, mua, kaq larg mërguar, bares me kujtimin përmalluar, vala e detit bujarisht më gostiti, me shpresën e vakët, lumi rëmbier, vjeshta ra, gjithë ndodhën fortun në shpirtin tim, klismën, base mbyt deti, por jo dhe shpresën, por jo dhe ëndrën.
Делвина Карлуко. Млака надеж. Може би. Ноќта заминува со денешната грижа. Оданде шумите и планините ме чека. Знам дека доцнам, а ти ме чекаш во бескрајното чекање. Мене, толку далеку прогонет, талкам со споменот, копнежот. Морската далга великодушно ме дарува, со млаката надеж, грабливата река. Есента падна, лисијата довикуваа бура во мојата душа. Крикот може би го удави морето, но не и надежта, но не и сонот. Зоран Анчевски. Старата вели. За Вања Лазарова, 1930-2017. Старата вели, песни се пеат на гладно срце, во јалови години од суви стрнки и глуви зрна, со распукани петици и шурки крв врз тап срп. Поостар од него е зборот што пејачот го храни. Старата вели, двојам песни со плет од вејки, од истамене тој плод за порој од грди зборови, што се заканува да јурне од една во друга и да завери голем потоп на сиот свет. Тогаш си велам, морињата ќе се прелеат во океани, ќе скипнат езерата, трски и тресетишта ќе ги грабнат, жабите ќе станат рапсоди и ќе пеат во хексаметри, па оди изброем ги стапките, римите, синкопите. Песната се пее од причина поради која се врти и тркалото на жедниот долап над речната лака. Песните ги двојам, но можам ли да ги одвојам? Старата вели, ако ни зајдат јасното сонце и месечина, ќе жнееме низок јачмен и ќе пекаме гласно по песните испеани на гладно срце до век и веков. Благодарам. Јури Андруховиќ. Декоративни промени. Во црквата отворија железничка станица, чекалница, светилки, икони и кабини. Преполните певници зујат како котел, а касиерките се со усти како лажни рубини. Тоалети и фрески. Божикната звезда се престори во пепел, како Богородица во црно. Ги отвораш олтарните двери како врати. Излегуваш и се спушташ до првата платформа. А таму возови и ветер пред дожд. Светлината од свеките се суши како гласови на банкет. Се тискаме околу вагонот. И во свирче дува пролетерски пророк во црвена службена капа. Во училиштето отворија хотел. Некој се готви да спие со некого. Од таванот пулсираат моќни сталактити. Средношколките чезнеат за шеќерна волна и изивајки се по каналите на испреплетените раце, ја совладуваат суштината на природните науки. Во замокот отворија болница. Витези парадираат во излитени пижами, чиниш подгорени од пожари и скинати од колец. Им се готви диагноза, како што се готви убиство. Зашто ноќе, во секоја полуосвестена кула, витезите трпат срам и ги приковуваат. Во циркусот отворија фабрика. Над струговите прелетува горд народ во раскошна кловновска шминка од уво до уво. На небото отворија затвор, во телото отворија темница, во духот отворија лудница. Иван Джепаровски. Почитувани, минатата година и ова повеќе мина членови на
македонскиот пени на Друштвото на писателите на Напуштија. Меѓу нив беше и мојот професор Ѓорги Ставдаров. Песнава што ќе ја прочитам му е нему посветена. Апологија на Ѓорги Ставдаров. Да се исцрта правописот на исправениот од, да се изостават дреболиите и да се размислува во епохи, да се воведува во иднината со мирски увид во минатото, да се толкуваат поетските созвездија и антејски да се допира земјата, да се живее добата на противречности и да се држат блескави беседи за другите, да се брани светот од некадарници и налик на некој ноќен градинар да се копа по страниците на создаденото, за да се варди вистината на запишаното. Но беше веќе време да се оди. А зошто и каде, тоа никој не го знае. Никој, освен Бог. Благодарам. Елизабета Баковска. Пилат. Сеедно е што си сонувала. Јас сум овде поставен да судам. Јас сум овде да правам како што се бара. Јас сум овде да пресечам. Јас сум овде да утврдам вина. Затоа велам, виновна е земјата, таа алчна планета што лакомо го касна зрелото јаболко на месечината. Виновни се бранителите на власта. Виновни се и рушителите на власта. Виновна е впрочем и власта. Таа бескрајна рокада на кралеви и топови. Виновни се чиновниците, виновни се работниците, виновни се родителите, виновни се наставниците, виновни се сите потпорни ѕидови на системот. Виновни се патриотите и предавниците, космополитите и националистите. Виновни се миротворците и милитантите, разумните и лудите. Виновни се дури и амнестираните. Виновни се и трите прасиња со своите сеизмички нестабилни дивоградби, срушени од лошиот здив на волкот. Па зошто тогаш да не биде виновен и тој? Впрочем, мила моја, вината не е туѓа. Вината е секако наша. Кај нас таа се крие. Виновен сум и јас, но враќање веќе нема. Јас не сум тука да исправам неправди. Јас не сум маша што ќе го извади жешкиот јаглен од огнот. Јас сум само ехото на овој неправеден свет. Затоа ги мијам рацете со органски сапун, ги сушам со крпа од природен памук, од нив ја ништам сета идна крв, сета наша совест и велам виновене. Владимир Мартиновски. Тој куршум, толку долго подготвуван, од парче тешка руда до зрно луто. Предпоставам, ги препознавте стиховите на Матеа Матевски, кого сакав да го споменеме во овој ден, во празникот, светскиот ден на поезијата. Овие стихови воедно се и мото на песната што ќе ви ја прочитам, која звучи можеби како зимска, можеби како спортска песна. Биатлон. Снег и истрел. И пак снег и истрел. Истрел. И пак снег. Куршум врз снег. Снег врз куршум. Трчање во снег меѓу куршуми, трчање додека паѓа снег, трчање додека фучат куршуми. И неизбежен пад по долгото трчање. Меѓу снегот
од лути зрна. Меѓу снегот од лути зрна. Некој паѓа од замор. Некој со празна пушка. Некој од тежината на снегот. Некој од леснотијата со која некој друг испукал куршу. Маријана Кијановска. Во шатор како в гнездо. Во шатор како в гнездо. Квечерина, пријатна и тивка. Мириса на смола, ангелски пердови. Дом. Природата на нештата се разоткрива без предупредување. Рацете и грлото болат од чадокот, сладок и солен како крв. Разорен оган ја пробива ткаенината под кожата. Несоничарите се напрегаат да дишат, па втајки со белодробните крила. Утрешната светлина ќе замрзне нечии зеници и усни. А денес е време да се собираат камења, мртви и живи. Со телото свое да ги стоплам, да ги научам да летаат. Јовица Ивановски. Литература на ура. Воената литература, искусена или не, и нејзината актуелност. Последиците се трајни, ете зошто тешко се бега од таа тема. Токму затоа јас пишувам за привремениот мир, додека трае, зашто војната е секогаш на прагот и никогаш не тропа два пати. Сите ние, вака или онака, сме војници. Некогаш во сигурноста на рововите, некогаш на чекор до победата, постојано на пушкомет на смртта. Благодарам. Сузана В. Спасовска. Добар ден и од мене. Јас ќе прочитам една песна за душата на освојувачите. За душата на освојувачите. Она што ја предизвикува душата на еден освојувач е копнежот по убавина. Неговата варварска душа копне за средба со својата спротивност, копне да ја открие својата рафинираност, неговата суровост копне под лето. Како кога ги гледал резбите и се запрашувал која резбарска рака тоа го направила, и каменот како се вградил во некоја тврдина, и како оној мост се уште стои. Па, наместо да оди во поход и да ги уништи, не баре така ќе одгатне тајната на нивното создавање, одеднаш почнува да копне по резбарската вештина, по градителската вештина, по вештината на правење мостови, па трга во поинаков поход и со своето копје мост прави во воздухот не за да погоди нечие срце, туку за да испрати порака до мајсторот на тие вештини дека доаѓа. Оваа песна сакам да ја посветам на Киевската ларва. Благодарам. Тихомир Јанчовски. Пред да ја прочитам мојата песна, би сакал да кажам едни стихови од добитникот на Струшкиот венец на поезијата за оваа година, Шунтарото Никава, еден поет со кој се запознавме 2007 година, тој беше во Струга и таму ја добив неговата книга, препеана од почитуваниот Зоран Анчевски, наистина убав препев, и поезијата остана поезија, ништо не изгубила во препевот,
и да не должам да ги кажам. Убавите нешта се убави, дури и грдите нешта имаат нешто убаво во себе. Последно време. Тешко ни паѓа слободата во последно време, зашто не прави свесни дека самите избираме и тоа што ќе го избереме, со тоа и ќе живееме, и тоа ќе ни биде и казна и награда за се. Благодаря. Остап Сливински. Сцена од 2014-та. Со години се будев кога тој се враќаше од ноќна смена, околу 3 или 4 наутро. Се тушираше долго и легнуваше в кревет исто толку црн како јаглен. Речи си невидлив во темницата. Дали просто се растопи во ноќта? Молчиме. За миг таа прснува во смеја. Едно дете протрчува покрај нас, се спрепнува и паѓа, токму врз вреќата со брашно што ја носи. А патиките му полетуваат високо во срцето на еден мал бел облак. Толку бел. Ова експлозија, вели таа, е толку тивка. Никола Маџиров. Видов сонови. Видов сонови на кои никој не се сеќава и плачење на погрешни гробови. Видов преградки во авион што паѓа и улици со отворени артерии. Видов вулкани што спијат подолго од коренот на земјиното стебло. И едно дете кој не се плаши од дождот. Само мене никој не ме биде. Само мене.